Подготовките за пописот течат во најдобар ред и тој треба да се спроведе во април 2020 година. Ова денеска го изјави директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски. Тој притоа предлага во пописните листови да ги нема графите националност и религиска припадност. Како што вели самиот, со цел да се намали влијанието на политиката врз пописните резултати, нема потреба да се попишува според етничката припадност, истакнувајќи дека според препораките на Обединетите нации, етничката припадност влегува во категоријата споредни белези. Исклучувањето на не само белегот за етничка припадност, туку и за религиска припадност, не дава шанса на политика да се меша веќе во пописот. Нема интерес веќе зашто да се меша. Така да ова е причината главна зашто сакаме овој белег да биде исклучен, и од друга страна нема никакво статистичко значење овој белег. Нема употребна вредност, освен политичка. Во уставот и во законите никога не е спомената етничката припадност. Таму се е врено со јазикот. Во македонскиот устав, во преамбулата се споменати сите националности кои живеат во Република Македонија, а во член 7, кој е посветен на употребата на јазикот, тоа се базира исто врз националноста. Експертите по уставно право за Телма истакнуваат дека уставот на Република Македонија е мултиетнички. Човековите слободи и права се предвидуваат како темелна вредност, а во нив спаѓа и правото на етничко определување, односно неопределување. Затоа сметаат дека непотребноста на графата националност во оваа идеја тешко може да се аргументира. Блажен Малески од невладината Реактор во Топ тема истакна дека податоците за националноста се многу важни, пред се поради помалите етнички заедници кои живеат во Република Македонија. За нас како истражувачи на социјални теми апсолутно е важно етничкото да биде запазено во рамки на пописот, пред се бидејќи одредени етникуми во Република Македонија ги немаат истите положби како што ги имаат другите, и е важно за нас како луѓе кои што социјално пробуваме квалитетни политики да понудиме, да видиме кај се тие недостатоци. И со еден доста актуелен пример ќе ви илустрирам. На пример, со податоците од пописот од 2002, конкретно на ромите, ние не можеме да стигнеме да направиме квалитетен примерок. Македонија последен пат попис на население спроведе во 2002 година. За пропаднатиот попис во 2011-та, специјалното јавно обвинителство отвори истрага попис во која осумничени се актуелниот лидер на ДУИ Али Ахмети и екс-председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски.